Фановите мислат дека многу те болат нозете заради тоа што цело време си на штикли. И ме боле ноги? Да. Не. Фановите мислат дека јадеш само еднашка во текот на денот. То мисле, ај, грешите. Ја пуно једем, али здраво једем. Фановите мислат дека никогаш не сакаш да се омажиш. Љубав је најбитнија. Ја без папира и мој партнер можемо преживјет. У ствари, нама ништа тај папир не значи. Љубав је једино нама битна. И да не је липо, а нама је липо. Фановите мислат дека си супер друштво за во кафана. Па, ја обзиром, иако не пијем, ја сам највеселија кад сам вани. Значи, и задњи ден већ. Али једини је проблем што сви други у друштву пију и онда сам ја у ствари идеална за екипу јер не пијем, па су сви мисле као супер, Розга ће нас возит дома. Али имају један велики проблем. Розга нема возачки. Фановите мислат дека многу често плачеш. Па, на концертима да. Можда некоме то превише, а ја не могу контролират своју емоцију. Тако да и нећу. Кад ми дође, кад ме такне публика моја, ја своје сузе нећу крит. Фановите мислат дека си утрински тип и дека сакаш да стануваш многу рано. Све криво. Волим пуно спават, волим дуго спават и кад немам посла, рађе бирам спавање него отић на каву. Фановите мислат дека се плашиш од висини. Да, плашим се итекако. Фановите мислат дека не си романтична. Ја. Јако сам, неверојатно сам романтична. Не мотивац. Фановите мислат дека сакаш помлади мажи. Да. Да. Фановите мислат дека си многу педантна и дека цело време чистиш по дома. Истина. И не само по дома.